Почитувани, поминаа 5 дена откако обелоденивме за скандалозното предомислување во Врховниот суд по повод барањето на осудените за 27 април за воено преиспитување на правосилната пресуда, а одговор од институциите нема. Народот чека информација за шокантното однесување во Врховниот суд, а институциите молчат. Да подсетиме, Единствена Македонија на 6 мај обелодени дека одлуката на петчлениот судски совет на седницата од 26 април била за осудување на барањето и укинување на пресудите на Основниот и Апелациониот суд Скопје, со што се отвара можност за ново судење за 27 април. Но со брзопотезно влијание кое дошло надвор од судската зграда, првичната одлука од 26 април се стопира и на седницата од 3 мај се носи одлука за одбивање на барањето. Ова е преседан во однесувањето на највисокиот суд. За прв пат од 1945 година, кога основа Врховниот суд се расправа 2 пати на нејавна седница за ист предмет, на 26 април и 3 мај. Дотолку повеќе, немало потреба од втора седница, ако се знае дека пред одржување на нејавната седница се е разјаснето во смисла дека судијата известител го има изработено писмениот извештај кој бил доставен на сите судии во Советот со сите потребни списи најдосна 8 дена пред денот на одлучување. Така што, на седницата само се носи одлука, бидејќи судиите претходно веќе имаат оформено свое мислење и се носат одлука на 26 април, но за жал се доа нов собир на судскиот совет на 3 мај. Апелирам до Веренската влада, Тачи и Јали, да излезат и да споделат се со јавноста. Случајот познат во јавноста како 27 април ја потресува цела јавност. Цела Македонија знае дека македонската власт во Скопје ги осуди лицата за 27 април со лажен заштитен сведок C1 преку непристоен пазар, осуда за 27 април во замена за судска функција. Според логиката на политиката има осуда. Според логиката на правото треба да има слобода и правда. Одговорност за неправилно осудените за 27 април мора да има. И ќе има. Благодарам.